Да отвориме откровение 6 глава, стигнахме до кој печат? До петиот печат, да. Најспоменуваниот е петиот печат во адвентизмот. Зошто? Сега ќе видиме. Деветиот стих. Овој превод вели, ако ја го симна петиот печат, под жртвеникот ги видов душите заклани заради Словото Божјо и за сведоштвото што го има. И викаа со висок глас, велејки, до кога Севишен, свети и вистинити, нема да судиш и да им се одмаздуваш за нашата крв на оние што живеат на земјата. До кога? До кога, Господи, молчиш? Денес, зашто многу луѓе не веруваат во Бога? Еве, сите овие страдања, разорувања, смрт. И како да не постои Господ? Каков Господ? Како да нема интервенција? Како да нема кој да го скроти злото? Така мислат луѓето, се разбира. Така мислат сите што никогаш не влегле во неговото светилиште. Како што влегол Асаф со во дух и го разбрал крајот од почетокот. Без Библијата, без верата, без да влеземе во Христовото светилиште и ние би ги гледале работите така како што ги гледа светот. Од нивна црвја перспектива. Многу ниска перспектива. Многу плитка перспектива. Колку сме пак по усовршени, по навлезени во Словото Божие, во неговата премудрост, се разбира со вера, во неговата праведност, толку повеќе сме издигнати од светот. И работите ги гледаме од птичија перспектива. И најверните, најпосветените умови, дури некои од нив добивале и дар да ја созерцуваат и днината. Значи, да знаат и што следи. Такви беа и пророците, такви беа и апостолите, такви беа сите оние кои што го имале пророчкиот дар. И во последно време, во времето на Елена Вајт, за други не знам. Може би братата нас, како што тврди, но не знам. Не знам. Наше е да го испитаме се тоа на што го слушаме. Да не прифаќаме ништо здраво за готово, но да не отфрламе ништо однапред, без да го испитаме. До кога, Господи? Каков одговор добиваат овие души, што Јован ги гледа во визија? Ова е визија. Овде не се работи за вистински души, мртви, маченици, кои што во свесна состојба викаат и бараат Господ да ја одмазди нивната крв. Такви маченици, такви светци не постојат. Не постојат одмаздолјубиви светци. По тоа разбираме дека ова не е реален приказ. Значи, овие текстови не може да се земат во прилог на докажување на бесмртността на душата. Ова е само видение, визија. Во визија Јован гледа ликови лица на убиени маченици, како тие викаат и бараат од Господа одмазда за нивната крв. Меѓутоа, ова е само визија која што има своја значење, која што има своја символика. Ова не е реален приказ. 11 стих,
ни вели, и на секого од нив им се дадоа бели облеки. И им се рече да починат уште малку време, значи, мртвите сепак почиваат, не знам каков покој е тој цело време, да бидеш одмаздолјубив, гневен, и да бараш што поскоро да бидат сотрани твоите непријатели. Зарем е тоа покој? Зарем се ногите во мир и покој, ако се ногите во таква состојба? Се разбира, не. Значи, сето ова е символика. И им беше речено да починат уште малку време. Мртвите почиваат, особено оние што умреле во вера. Додека не се дополни бројот на нивните сотрудници и браќа, што ќе бидат убиени како и тие. 11. стих е интересен, посебно интересен за нас. Ним им се дадоа, прво се вели, бели облеки. Што тоа значи, според Библијата? Белата облека, што представува? Да отвориме пак за момент Откровение. Откровение 19-та глава. Откровение 19-та глава. Почнуваме да читаме од седмиот стих, односно седмиот и осмиот ќе бидат прочитани. Да се радуваме, кој го кажува ово, во шестиот стих се кажува кој го кажува ово, и чув глас како од многу народ, се вели, глас како од многу води, и глас како од силни грмотевици, кој велеше Алилуја, зашто се зацари Господ Бог Седржителот. И потоа, да се радуваме и да се веселиме и да му отдадеме слава, зошто? Бидејќи дојде свадбата на јагнето. Која е свадбата на јагнето? Свадбата на јагнето е на крајот. Затоа Христовата невеста денес е само вереница. Значи, се уште е девојка, девица. Ако појде со земските цареви, ќе направи блуд. Нема да направи прељуба, затоа што се уште не е омажена. Ќе направи блуд, ако појде со земните цареви. Бидејќи свадбата е на крајот. Потоа 9 стих вели, и ми рече, напиши, блажени се поканетите на свадбената вечера кај јагнето. И ми рече, уште ова се вистински Божи зборови. И потоа следи они 10-тиот познат стих. И паднав пред носите негови да му се поклонам, но тој ми рече, стој, и јас сум слуга како и, твој, како и ти и браќата твои, што го имаат сведоштото Исусово. Поклони му се на Бога, зашто сведоштото Исусово е духот на пророќството. Се враќаме на 7-тиот стих. Да се радуваме и да се веселиме и да му отдадаме слава, бидејќи дојде свадбата на јагнето и невестата негова се приготви. Што значи да се приготви невестата? На било која свадба, што значи да се приготви невестата? Да се облече во најсвечената нејзина облека, која што по боја е бела и рековме што тоа симболизира. А што тоа сега значи во духовен смисол? 8 стих. Овде вели православниот превод и се даде да се облече во чист и светол висон. Дали разбирате што тоа висон? Да видиме Константинов што кажува. Кој би сега да го прочита? Ленено платно, а тоа малце повеќе се разбира. На што ви асоцира лененото како облека? Свештениците во Стариот Завет. Имате представа како изгледал
еврејски свештеник, првосвештеник, например, во Стариот Завет, бела ленена облека. Интересно. А поповите денес се во црно, претежно. Тоа некако како од времето на Константин, кога рековме дека третиот печат, црниот кон, ја символизира она врска на црквата со државата. Дали и облеката на свештениците ја представуват знак, така да речем, за тоа кој кон го јаваат. Дали го јаваме апостолскиот кон со бела облека или јаваме други кони, па дури и они со црвениот, кој што беше символот на мачениќката црква, или го јаваме црниот и бледиот кон, символот на отпаднатата црква. Секој од нас треба да се запраша, каков кон јаваме, не каков пат се наоѓаме. Каква облека имаме на себе? И се даде, значи, да се облече во чиста и бела облека. Ајде, ние така да го преведеме. Која што е, завршува 8 стих, праведноста на светиите. Белата облека е праведност. Душите од петиот печат се маченици, кои што пострадале во времето на бледиот кон. Они што сеел смрт и ги плашал, целиот христијански свет го плашал со најголемата бабарога, пеколот и вечните маки во пеколот, затоа се вели дека јавачат на бледиот конј позади него иде пеколот, адот и така натаму. Сите тие што ќе бидат фрлени, и смртта и адот ќе бидат фрлени во огненото езеро на крајот, според ова исто откровение. Каде што веќе биле фрлени дверот и лажниот пророк, антихристот, и смртта и адот, последниот непријател, според апостол Павле, ќе бидат фрлени во огненото езеро. Овие маченици биле лажно обвинети дека се еретици во времето на бледиот кон, во времето на антихристот, неговата политичка власт на земјата во времето на средниот век. Во историјата имало и има до ден денес вистински еретици. Лажни пророци, лажни учители, лажна наука, лажни доктрини. Меѓутоа, и вистинските верни Христови следбеници биле обвинувани за ерес. Уште самите апостоли од еврејскиот Синедрион. Овој пат, кој што овие, како рекол апостол Павле пред Синедрионот, ти сведочам, му се обраќа и на Фист, на римскиот наместник. Овој пат за кој што овие евреиве велат дека е ерес. И јас се сречам дека тој пат е вистинскиот пат, дека според него живеам, така живеам според волјата Божја и според преданијата на оците, значи вистинската вера која што од Авраам наваму била предавана на израелскиот народ. Иако овие го нарекуваат ерес. Значи, овие маченици од петиот печат се лажно обвинети од страна на зверот за ерес и биле убивани и осудувани како еретици. И проколнувани и нивната душа, значи, било пресудувано дека тие се за во пеколот. За нив нема спасение. Нема спасение за оние што се одрекува од папата, од црквата со тие зборови, или дури од светата црква, или од нашата најсвета црква, или такви зборови постојат во христијанскиот свет. Меѓутоа, 11 стих ни вели дека на секого од нив му беа дадени бели облеки. Значи праведност. Земската црква ги осудувала, а Христос ги оправдува. Мнозина толкуваат дека тоа го направила реформацијата.
Меѓутоа, постои еден друг интересен поглед на значењето на овие зборови. 1844 година. Започнува нешто што според Даниел 8 глава 14 стих, ако го преведеме буквално еврејскиот текст таму во Даниел, започнува нешто што е наречено оправдание. Значи, изворниот еврејски глагол не значи толку очистување на светилиштето, туку цадак, светилиштето тогаш ќе биде оправдано. Во Даниел 8.14. Христос во своето светилиште, како судија, во небесниот суд, е тој кој што оправдува или осудува. Папата може да ве прогласи за еретик. Или може да ве прогласи за спасен. Дури ако направите идни гревови, вие веќе ако сте купиле за воиднина индулгенции, но сето тоа во Божи очи е трици, безвредно и богохулно, се разбира. Оно што вистински оправдува, посветува или осудува е Христос во неговото небесно светилиште. На тој судија не му требаат човечки заменици на оваа земја. Антихристот, јавачот на бледиот конј, се прогласил себе си за Христов заменик. Христос никого не прогласил за негов заменик. На Христа не му требаат заменици. Зошто? Зато што Христос е вечниот првосвештеник, кој што никогаш не умира и неговото свештенство не преминува на друг, како што ќе рече апостол Павле во Евреите, 7 глава. Тој нема да биде заменет од некој друг. Дебе Христос и отишол горе на небото и сега некој друг ја врши неговата функција долу на земјата. Мајката. Од каде тоа? Зарем Христос се откажал од својата првосвештеничка служба? Зарем Христос се откажал од неговата власт на оваа земја? Тој рекол, ми се даде секоја власт на небото и на земјата. А папството вели, не само на небото е неговата власт, ние сме тука господариве на земјата. Тоа се вика бунт против Христовата суверена власт. Ако не се признава Христовата власт на целата планета Земја, тоа сме бунтовници. Ако некого друг сметаме за суверен, без оглед кој е тој, цар ли, крал ли, папа ли, било кој епископ, било кој авторитет, тогаш се буниме против Христовата власт. Бидејќи Христос претендира на секој квадратен сантиметар територија на целата оваа планета. Не се откажува од ниту едно парче. Не се откажува од ниту една душа. А зошто мачениците се представени како оние што викаат и бараат одмазда за нивната смрт? Според 3 Мојсеева 17 глава, душата на телото е што? Крвта. Да отвориме таму, може? Левитска книга, 3 Мојсеева, 17 глава. Десети и единаесети стих. Ако пак некој од домот Израелов или од придојдените, што живеат меѓу вас, јаде каква и да било крв,
Тогаш јас ќе го свртам лицето моје против душата на они што ќе јаде крв и ќе го истребам од народот. Знаеме дека овој закон против јадење крв уште на Ное му е даден и апостолската црква го потврдила на Ерусалимскиот собор. А зошто? 11 стих, зашто душата на секое тело е што? Во неговата крв. Е, многу интересно. Душата на секое тело е во неговата крв. Што значи ова? Па душата значи животот, според Библијата. Животот е во крвта, се разбира. Ако крвта не циркулира, значи нема живот. И за да проверат дали е телото живо или само несвестено, што прво проверуваат? Пулсот, дали има живот? Дали има крв? И што мислал апостол Павле кога рекол за момчето Евтих, не плачете зато што душата негова се уште е во него. Ајде да не збориме тоа. Значи, крвта е поврзана со душата, или обратно, душата е поврзана со крвта, според овие зборови во Левитската книга. И ако се навратиме сега на нешто друго, посланието до евреите, повторно, што ќе најдеме во врска со истата тема? Посланието до евреите кај што зборува за хероите на верата. Значи 11 глава. Се сеќавате нешто да се станува збор за нечија крв? Евреите 11 глава. Крвта на Авел, да. Ајде видиме што. Четвртиот. Со вера Авел му принесе на Бога подобра жртва од Каиновата. Преку неа тој доби сведоштво дека е праведен, бидејќи Бог посведочи за неговите дарови. Преку неа, иако мртов, тој уште зборува. Како тоа Авел зборува, иако мртов. Како тоа овие маченици од петиот печат. Зборуваат, викаат, бараат одмазда, иеко се мртви. Да отвориме сега во Битие 4.10. Да видиме приказната за Каин и Авел. Што има да ни каже уште на оваа тема. Битие или создавање, 4 глава, 10 стих. Значи, откако Каин го убил Авела, а Господ му рече, што направи, чуј, крвта на братот твој вика од земјата кон мене. Зошто душите од петиот печат викаат и бараат одмазда? Зато што тоа е символична визија, ниту еден светец, особено не ако е мртов, но ако е жив на небо, и да е жив на небото, ниту еден светец не бара и не вика по одмазда. Тоа не е духот на светиите. Ако е мртов, пак почива и ништо не вика. Но, душата е поврзана со крвта, а крвта е таа што вика. Символично, крвта, пролената крв е таа што бара правда. Бара да биде одмаздена. И ќе биде одмаздена, бидејќи затоа постои Господовиот суд. На крајот, нека Господ секому еден од нас ни даде ваква бела облека, односно оправдание. Нека покрај нашето име во небесните книги остане запишено оправдан. И со тоа нашето име да остане за секогаш запишено во книгата на живот. Амин.